Градежни активности на клучната обиколница во Штип, која ги поврзува населбите Железничка, Пребег и индустриската зона Плуждино, продолжуваат и во зимски услови. Денес се одвиваат активности за асфалтирање на кракот кој води кон Плуждино. Ова е потек кој деновиве ќе биде изасфалтиран, уреден, се поставуваат и тротоарски површини. Паралелно тече и друга важна постапка. Во завршна фаза е исто така и тендерската постапка за изработка и поставување на мост на река Брегалница, кој практично ќе овозможи поврзување на обиколницата, кракот од Плуждино кон населба Железничка и Пребег. Во Штип, ова е еден од капиталните проекти и со исклучителна важност. Станува збор за капитален проект кој верувам дека на среден и на долг рок ќе овозможи развој на овој дел од градот, а во меѓувреме ќе овозможи побрз проток на возила на сите жители од одредени населби, од одредени делови на град Штип, побрзо, поедноставно да транзитираат и да, еве, ја користат оваа обиколница која ќе додаде вредност во Штип. Идната година Штип ќе добие уште еден мост на Брегалница. Во програмата за следната година е предвидено да биде изграден уште еден мост на река Брегалница, поврзувајќи ги населбата Баби со населбата Балканска. Практично тоа ќе биде уште една сообраќајница која ќе го растерети метежот и која ќе овозможи побрз и полесен транзит и комуникација на жителите од различни населби.